Сите сме сведоци дека само за три децении предавничките партии ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ континуирано, менувајќи се во власта и во колаборација со терористи, успеа да уништат целата македонска држава со сите државни институции и национални символи. Затоа примерот кој го дават кандидатите за градоначалници Гоце Цветковски и Сашо Панговски покажува дека во секоја наша мисла, во секое дејствие и посебно во избори, мора да се поаѓа од македонските национални символи, од нашето македонско знаме од Кутлеш и пораките на Александар Македонски. Без македонски национални символи не можеме да си вратиме македонската држава и се е џабе што друго ќе се прави. Затоа мора сите паметни Македонци да дадат поткрепа на Гоце Цветковски и на Сашо Панговски на изборите, затоа што денес на Македонија не се потребни партиски мочкускици, а револуционери. Револуционери кои ќе ги носат националните символи, македонските национални символи, кои ќе се борат со нив и кои ќе се жртвуват за македонска Македонија.